Основната функција на демократијата е граѓанинот. Значи, повторувам, основната функција на демократијата е граѓанинот. Граѓанинот може посредно и непосредно да одлучува за својата судбина со тоа што ќе излезе на гласање, односно на предстојните председателски и парламентарни избори, од една страна, а од друга страна, треба да имаме предвид дека во тој политички пазар имате неколку опции кои што ни стојат на располагање. Граѓаните многу јасно треба да видат дека имаме две опции, кои што една е проевропска и демократска и плурална, а од друга страна имаме една опција која е антимодерна, антидемократска и антиплурална, и од тука многу јасно ќе се одреди курсот на кој граѓаните ќе излезат и ќе може да го дадат својот глас за овие две политики. Адорно велеше дека кога сакаме да се избориме за повеќе слободи и повеќе права на граѓаните, тогаш јасно мора да се вратиме во минатото и да видиме како сме ги освојувале тие слободи во таквите премрежија, без разлика дали се работи за нашиот интерес или се работи за општиот интерес. Граѓаните ни своите коалиции и своите здружувања можат многу повеќе да придонесат и институциите да бидат подобри, но со тоа да бидат и да се подобри и нивниот личен живот. Моја интимна желба е да ја гледам тамо каде што ние сите се стремиме во овие безмалку 30 години, а тоа е на европскиот брод, во таа сигурна куќа која е просперитетна, која е демократска, која е економски стабилна. Тоа е нашиот колективен сон, заеднички сон на сите граѓани на оваа земја, а тоа е јасно определба кон Европа. Гласањето е важно, демократијата е важна и ги повикувам граѓаните, ако ги почитуваат моите ставови и моите вредности, да излезат и да се одлучат за изборот во кој они веруваат дека ќе им донесе подобар живот и подобар квалитет на нивниот живот.